вечери од мене. Чест ми е да бидам дел од еден ваков културен настан, каде што прославуваме 50 години од драмската дејност на Чичко Ристе Миладин и 10 години драмското студио Миладин, но исто така и юбилеот од 160 години од смртта на нашите природбеници, браќата Димитар и Константин Миладинови. Да ја сакаш уметноста, значи да ги сакаш луѓето, рекол големиот уметник Винсент Ван Гог. Јас би се надоврзала тука со една своја мисла. Да ја сакаш уметноста, да, но и да ги сакаш луѓето кои создаваат уметност е нешто многу повеќе, нешто што не прави повеќе од обични луѓе. Затоа што сите ние имаме стремеж да создадеме печат во времето сегашно и да оставиме завет за генерациите кои што доаѓаат. Токму тој чин на создавање трајни вредности е она што не прави повеќе од луѓе. Кога мислел на уметноста, Винсент Ван Гог сигурно не мислел само на ликовната уметност. Тој мислел на уметноста како една универзална космополитска димензија, вклучувајќи ги тука и музичката и книжевната, односно литературата како уметност. Младиот уметник Христијан Миладинов во своето првенче под месечината на еден можне специфичен, би рекла суптилен начин, но сепак јазик кој што е одраз на неговата младост и времето во кое живее, многу умешно го доближува времето негово и со еден диалектен јазик, друштки диалект, карактеристичен за поднебието во кое живее и расте, тој раскажува за своето рано детство, за раната младост, за сите згоди и незгоди на живеачката во еден град како што е нашата убава Струга. Христијан има јасна и прецизна мисла. Тој со емоции зборува за сите чувства кои што како млад човек ги доживува во текот на неговиот живот, но исто така зборува и за големата љубов, која што несомнено ја носи во себе, не само заради корените од кои потекнува семејството, корените на браќата Миладиновци, туку и страста која што ја носи кон свирењето гитара и создавањето музика. Тоа зборува дека Христијан е многу повеќе од самонадежен поет. Тој е и повеќествен уметник, затоа што да се создава поезија не е едноставно. Јас и како автор, и како наставник се гордеам кога гледам млади луѓе како се посветуваат и се стремат кон создавање уметност како трајна уметничка вредност. Му честитам од се срце на Христијан за овој негов првенец и се надевам дека тука нема да застане, туку ќе продолжи со творење. Она што сакам да го кажам за неговата стихозбирка, интересно е што тој на еден многу умешен начин има споено поезијата и прозата во збирката. Имено преку песна не го ведува во проза и обратно, преку прозата не го ведува во своите песни, што мене лично ми се допадна и интересно е што пишува на струшки диалект. Тука оставив како рецензент и честа да бидам лектор на неговото првенче, оставив диалектниот јазик да остане во пишаниот збор, затоа што во спротивно би ја изгубило неговата вистинска вредност и веројатно и смислата што Христијан како автор сакал да ја долови. Она што сакам да го кажам е дека во текот на читањето почувствував силна емоција за другарите, врсниците со кои Христијан растел и споделувал сите своји згоди и незгоди. Би го повикала да ја прочита својата омилена творба од стихозбирката, доколку нема
ништо против, затоа што може би мојата и неговата не се совпаѓаат. Повели Христијан. Знаеш на која страна е? Ова нешто го напишам за една наша другарка која, нажалост, повеќе не е меѓу нас. Јоана, те сакаме сите, тука е Катарина и Александра. Таму никој не те замара, нема кој со кој да се кара, како си. Овде ништо не се променило, се исто останало, како тогаш. Само нашите спомени остана во градот на поезијата и сликата. Се присетив, бевме на море заедно со сите и дека ти не гледаш одгоре. Тука е Кики, Кармачи, Петар, Бjelски, Рафичка, Славица, Инчо, на времето лета, тука и Виолета. Сакам само да те поздравам, песна да ти напишам, не знам што друго да кажам, те сакам.